имате потреба од ново парче мебел, салоните Кристина Дамил се тука за вас. Кај нас ќе најдете се што ви треба за вашиот дом. Од ефтино и удобно до модерно и луксузно. Намената на мебелот е да ви пружи задоволство. Дозволете да ви го возможиме тоа. Повелете, посетете ме. Кристина Дамил.